Пишувањето на филмско сценарио подразбира пишување на описи за визуелното дејство, просторот во кој што се случува филмската приказна и дејството кое што го имаат ликовите и пишување на диалог. Диалогот е една од најважните работи во филмското сценарио. Бидејќи е многу тешко да се воспостави диалог кој во себе ќе ги има двете најважни компоненти кои што филмскиот диалог мора да ги има. Тоа се текст и подтекст. Текстот како таков е она кое што го слушаме, кое што го кажуваат нашите ликови, а подтекстот е неговото значење, односно значењето на нивните зборови. Филмскиот диалог треба да тече многу природно, да има одреден сопствен ритам. Исто така е многу важно да биде карактеристичен за ликовите кои го изговараат, бидејќи секој лик треба да зборува на свој специфичен начин, кој што ќе биде карактеристичен само за него во нашиот филм. Публиката го препознава неговиот начин на говор и има очекување дека во целото филмско дејство ќе го следи истиот стил на зборување кој што карактерот го покажа уште од самиот почеток, освен ако тоа не е некаков филмски израз, односно ако промената во неговиот говор не представува и промена во неговиот карактер. Но генерално важно е тоа ликот да има конзистентен говор од почетокот до крајот, односно конзистентен стил на зборување. Филмскиот диалог е најтежок за пишување бидејќи во него апсолутно нема никаков простор да има вишок зборови. Многу е важно се што сакаме да кажат нашите карактери, да го кажат со најмалку зборови што може да се искористат за да се каже поентата, на специфичен начин кој што е карактеристичен за нив. Ова звучи малку збунувачки кога ќе го слушнеме вака, но кога гледаме филмови, можеме да го забележиме тоа, дека одредени ликови во филмовите што ги гледаме имаат одредени зборови кои што ги користат како начин од нивниот говор и можеме да детектираме дека одреден лик е карактеристичен буквално по неговиот говор, дури кога се цитираат одредени познати цитати од одредени филмови, можеме да го забележиме тоа дека тие имаат специфична структура која што била карактеристична за ликот кој што ги кажа. А за филмскиот диалог исто така многу важно да се каже дека и покрај чувството на публиката дека станува збор за реални разговори, поентата на филмскиот диалог е во тоа да секогаш сите работи кои што се кажуваат да имаат своја цел зошто се изговорени. Тоа не е вистински разговор како во приватниот живот, бидејќи кога ние приватно зборуваме, многу често кажуваме многу празни зборови, кои што не се потребни за разговорот кој што го водиме и кои што не даваат некаква посебна суштина на она што го кажуваме, но бидејќи природниот говор на човекот и мислите на луѓето многу спонтано се движат, односно течат во нашето размислување, користиме непотребни зборови, како што еве сега јас го направив истото во ова кое што сакав да ви го објаснам. Филмскиот диалог не трпи такви вишок зборови и затоа е многу важно да се концентрираме на тоа и да го кратиме и да го чистиме диалогот до совршенство за да добиеме говор во кој што ликовите го кажуваат само тоа кое што ни е важно за нашето филмско дејство.